Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, овој денешен настан претставува уште една можност ние како Министерство за внатрешни работи, заедно со нашите партнери од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, да ја демонстрираме нашата докажана и плодна повеќегодишна соработка со единствена цел подобрување на безбедноста во сообраќајот. Покрај многуте претходни примери на партнерство, денеска го официјализираме и ова примопредавање на опрема, вредна над 7,3 милиони денари, која се состои од 12 мотоцикли Пиаџо Беверли, целосно опремени за потребите на сообраќајната полиција, што нашите пријатели од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата денеска ја врачуваат на користење. И како што веќе споменав, ова е, би рекол, само дел од сето она што го претставува нашето партнерско портфолио насочено кон остварување на јасно дефинираната заедничка цел, градење и унапредување на севкупните безбедносни сообраќајни стандарди. Сето тоа преку континуирано заедничко делување во сите сегменти од областа на сообраќајот, почнувајќи од превенцијата, потоа развојот на сообраќајната култура, преку сообраќајната едукација, па се до координираниот партнерски пристап при креирањето и подобрување на нормативните и стручни механизми за уште поквалитетни законски решенија во областа на сообраќајот и сообраќајната безбедност. Таквото заедништво навистина претставува едно крајно позитивен и важен пример за тоа како и на кој начин меѓуинституционалната соработка може и треба да се реализира и развива, во конкретниот случај во интерес на сите чинители и учесници во сообраќајот. Секако, како примарен мотив останува фактот дека тежнееме и работиме во насока на пред се значајно елиминирање на причините и последиците од сообраќајните несреќи и, се разбира, генерално кон ефикасно и квалитетно надминување на сите предизвици што пред нас ги поставува динамичната, а економски исклучително важна област сообраќајот. Се разбира, пред нас сѐ уште има многу заедничка работа, но јас немам дилема дека, продолжувајќи со интензивното темпо на соработка, ќе го задржиме континуитетот на понудата на соодветни и квалитетни решенија, суштествени за сите нивоа од сообраќајот. Дозволете да се заблагодарам во името на Министерството за внатрешни работи, на вработените, во мое лично име, на претседателката и на членовите на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата за исклучително плодна и успешна соработка во интерес на безбедноста на сообраќајот и, секако, благодарност до сите вас, медиумите и медиумските работници, кои што сте партнери во овој процес на градење на јавната свест во делот на безбедноста во сообраќајот. Благодарам.